Е, вака чекаме за да капка да не протече. На оваа јавна чешма во населбата Два Бреста во Тетово, жителите чекаат ред за да наполнат шишиња со вода, затоа што во нивните домови веќе неколку дена нема. Залихите кои ги полнат не се доволни, па мора и неколку пати да слегуваат. Велат, многу е мачно да се помине денот без вода за пиење и за основните хигиенски потреби. Никако, како е без вода да се живее, еве вака. Еве, гледате? Па каде горе седиме, па идеме. Па имаш фамилија, имаш деца, имаш 15 души, што ќе правиш со едно-две шише? За пиење, па за други, за готвење, за перење. Ми се расива и болерите, машине за перење, сѐ ради вода што нема. Ово 21. век да нема вода, ова е срамота и брука. Значи, треба да ми го кажа проблемот. Еве више пет-шест пута, едно три-четири месеца по пет-шест пута нема, по неколку дена. Еве сега четири-пет дена немаме вода. Па немаме никакви услови за никаква хигиена. Од регионалната единица Водовод и канализација велат дека се работи за дефект на ФИ 200 во водоводната мрежа и дека работниците се максимално ангажирани за побрзо и поефикасно негово санирање. Дефектот го тражевме веќе два дена, значи, вчера и денеска. И успеавме денеска да го детектираме. Се работи за цевка водоводна ФИ 200, која што снабдува горниот дел од градот, односно населбата Два Бреста и Колтук. И улицата Коце Делчев, на неколку куќи што се во тој дел, на таа улица. Покушаваме да го санираме. Добро е и коректно е према граѓаните да им кажам дека санацијата на дефектот, со местоположбата на дефектот е многу, на критично место. Се работи во близина на река Пена, каде што дефектот ни е под нивото на реката, значи под нивото на реката, и тоа изискува малку посериозен пристап и нормално ќе се потрудиме што побезбедно и за работниците да ни биде, за да може да го санираме тој дефект. Инаку издашноста на изворите со кои Тетово се снабдува со вода за пиење изнесува над 400 литри вода во секунда, количина која е доволна за да ги задоволи потребите на градот.